Кај си бе, човече, се Извини, па се. Шо извини? Па бев на фризер, Стара нова година е веќе. Е, Стара нова година. Па јас со кого да водам вести сега? Ајде, Овеце, да отидам само. Ајде, сега. Ајде, Овеце, ајде, молам, исчитај ти за мене најавата, ајде. Како не идам ја на цигара? Па нека касниме, ми е гајле. Лека ноќ, Македонијо, на овој празничен ден. Нека ви е честита Стара нова година или две недели од вистинската нова година, или вчерашна нова година, што би се рекло. Не е смешно, Елена. Лека ноќ од мене, тука сте на местото на кое последни дознавате и сте чекор за ците. Ако не сте во кафана, а штом не гледате, значи не сте, останете тука, ви подготвуваме музика идеална за домашна забава, ако сакате домашната забава да ви е тапа. Така е, Елена. Не менувајте го Канал 5, ова се вчерашни новости. Останете со нам. Во вчерашни не откриваме ништо. Скандалозно! Нема да видите каде естрадата слави Стара нова година. Вчерашни на терен. Вчерашни не беа на терен. Шокантно! Нема ништо шокантно. Немав време да те видам од сите страни. Немав време да размислувам, ни да те спојувам со никој друг. Освен со себе, во првиот миг. Ти ме освои. Затоа што првиот впечаток е најважен. Новиот Kia Ceed Vision. За 13 990 евра. Kia Motors Македонија. Почитувани патници, врзете ги појасите и подгответе се за многуте погодности достапни со Mastercard Visa Air кредитната картичка од Комерцијална банка. Добите 600 гратис поени за добре дојде. Дополнителни бонус поени при секој купување. Бесплатно групно членство во Виз Дискаунт клубот. Дополнителни картички за најблиските, како и уште многу други поволности. Mastercard Visa Air кредитната картичка од Комерцијална банка. Поени собирај и патувања добивај. Каноил Био, природен маслен екстракт од канабис. Спреј со висока концентрација на CBD, без психотропно дејство. Благосостојба од природата. Каноил Био. Зошто Би Хелти? Свежи и природни протеински барови. Без додадени шеќери, без конзерванси, без соја, без глутен, без палмино масло. Свежи и природни протеински барови. Би Хелти. А сега да се загрееме и потсетиме на едни дечки и една музичка трака без носач на звук. Ајде, дечко, спремен. Добар ден од центарот на Скопје. Налетавме на еден случаен висач и ќе го прашаме што мисли за ситуацијата. Па, шеп, чип, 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 шо знам. Добар ден, екстра, екстра, има нови вести. Секој со секој се тепа само да се смести на фотеља. Ко народ што да правиме? Сите со ѕвона околу вратот и правац на кај собрание се деси. Што се деси? Дриблаат луѓе ко Меси, напаѓаат и прават пресинг, познат дресинг и после се смени власта. Имаме министер нов културен, за култура со раста, вообичаено почнаа да се палат. Бројат кој има, кој фалат, кажува каде да седнат талат. Трагично е тоа што се деси со Тодоров, ама лошо си повлекли тлошо, памтете го зборов што го пишува доле на листот. Разликата помеѓу нас е толку мала ко Поповски и Димитров. Нови времиња, легализирање семиња, ново ниво на хумор со гифови и мемиња. Станавме шампиони, само по втор пат во ракомет сме најдобри, го знае тоа цела Европа, ни даде мотив да дишеме братски. Суперкуп на градски, аплицирајте на време за карти, тие што беа на службен пат се вратија. Надвор им било ко Кочан ладно, дома топла демократија, посипаа солзи од барок. За сето тоа плати народ што посакува само да летне надвор. Чудна земја, никако бедот на мине. За сите долгови од денес прости нероден сине, да се надеваме на нешто малку различно. Зошто ништо не се мења одма, брзо, драстично? За сега времето ни помина, останете исти и вчерашни, па се гледаме пак до година. Беше тоа во далечната 2016-та, кога познатиот метеоролог и прогнозер Ведермен секоја недела ни откриваше какво ќе биде времето и зошто нема да е добро. Стара нова година е, па се потсетуваме на старите добри времиња. Добро вечер, економски студови сечат, нема зашто да противречам, тоа е така, овие овде нема да сватат, младите неќе ни се вратат, бугарски пасош или бегалски печат, времето и ЕУ нема ништо да спречат, тие пак ќе си течат, у Немачка со ваљак да кречат, у Макдоналдс да додаваат кечап, 500 евра зоко ќе не иселат, од државава ќе не иселат, за 30.000 ќе не иселат, нема време веќе ќе не иселат. Добро утро, аз сум Ведермен. Дали ќе не иселат или не, ќе видиме во следната епизода на Вчерашни. Очигледно ние двајца сме за жал тука, зачмаени и утепани. Исто како Македонија. Се зезаме, Македонија е вечна, а еве како ќе докажеме. Режија, пуштај. Еден, два, еден, два, добро е. Ова парче земја не е баш такво какво што си мислиш ти. Демек GDP расте, а ние уште по контејнери. Експертиве го трваат, паметните ќутат ко плашици. Вардар роди врби, дур Хорхе мандатот го додели. Диазепами остави, џабе депресии и седници. На нив заборави, собери све во куфери. Па пари искрадени, нема да ги вратат нив, но вечна си ми ти, Македонио. Вечна си. Македонио, како си? Дали си среќно ти? Технички министри и степени пратеници. Македонио, среќна си, имаш бугарски пасоши. Македонио, жива си, и без плата и без пензии. Ма, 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 ма. Соба требит? Ма, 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 ма. Соба море, румс, румс. Ма, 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 ма. Види го, не разбира. Ма, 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 ма. Зошто не си цело ти? Ексклузивно во Вчерашни откриваме дека освен нашите репортери, талент за пеење и слух за музички ритам имаат и политичарите. Оние кои некогаш беа опозиција, а сега се позиција, и оние кои сега се опозиција, а некогаш беа позиција, и обратно. А кога веќе глумците не пеат, да слушнеме како политичарите пеат. Фристајло. Фристајло. Вака макал дам, дутум тари дури дам, дути о, о. Ойға да шыққан бүлдірген, қырға да өскен бүлдірген, айналайын қыздар-ау, қадіріңді кім білген? Дири, дири, дам, дутум, тари, дури, дам, дутум. It's the final countdown. The final countdown. Oh, we had it from Venus, Venus. Bigla, shit baby, bigla, shit my baby, up my, shit baby, but it's Starboy, she get bigla. Bigla, bigla. Ana bigla. Shiki, shiki. Kelly, the level. without you. Can't live, can't live anymore. А сега, бидејќи Хелена брза за во кафана да слави Стара Нова година, за разлика од вам кои ќе славите во депресија, еве еден мал поздрав. Ова е една љубовна романса за двајца млади кои што многу се сакале, но по промената тоа, види што се случило. Еј, дур бевме јаки, ти стално се смееше. Што ти стана, што се растажи? Немој случајно налево да ми се престроиш. Држи десно, биди среќна ти. Por favor. Depresito, немој да си depresito. Не се плаши, моја мила, ќе видат они што е сила. Depresito, зашто си ми depresito? Можат само да ни се фатат, нашите пак ќе се вратат. Не дај Боже, не дај Боже. Ако има Господ, нема ниту ден да лежам. Ќе бегам се дур можам, да си овозможам. Сите ќе ве апсам, ние сме на власта, крајот ви се гледа, сите ќе ве редам, полека, полека, идете во затвор, еден по еден, од прв до последен. Depresito, немој да си depresito. Не се плаши, моја мила, ќе ги симнеме брзо на сила. Depresito, зашто си ми depresito? Можат само да ни се фатат, нашите пак ќе се вратат. Depresito. Ете, тоа беше оваа извонредна песна со оваа љубовна романса за двајца млади, а како ќе заврши оваа приказна, ќе дознаеме на следните избори. Депресито беше голем хит меѓу граѓаните на Републиката и ширум истата. Тоа е факт кој ниту еден закон на физиката не може да го побие. Исто како законот за водата. Секое тело потопено во вода има еднаков притисок, но спротивен волумен со истиснатата течност, или што би се рекло, може да накисне, особено ако е државен архив. Јас киснам во архив, јас киснам во архив, колку прекрасен ден за да киснам во архив. Славам што сум жив, а никој не ми е крив. Ако врне, а јас киснам во архив. Сите објекти на кеј киснат стално и се океј. Театар, архив, киснат, кисне и музеј, а документите на сигурно се, иако кисне, кисне во архив. Среќа, сега зградите се градат според високи стандарди и веќе ги немаме овие проблеми. А вие останете со нас. Продолжуваме со вчерашни. Бонжур, ола, гутен таг, намасте, салам, добар дан, здравствуј, евхаристо, благодарја. Тоа е здраво на јазиците на светот. А како е на англиски, ќе ни каже нашиот полиглот Александар. На англиски здраво е hello, почитувани гледачи. Ни е повеќе, ни помалку, туку hello. Уживајте. Hello, it's Ali. Сум те барал не се малце 8 години, 2 месеци. Како смо раскинули, жал ме фача, клети странци су нас разделили. Алјо, слушаш ли? Пред 8 години бевмо млади и убави. Све смо се договарали и имен смо честитали. Hello, Зоки, како си? Да ти кажем фалимендери, што си ме штедел во бомби, у бомбите ти. Ти прачам убихач, мој потпретседатели. Hello, Зоки, како си? Колач треба да се дели. Колач да се дели. Доста смо чекали. Колач да се дели. Доста смо чекали. Зоки, еј, море, Зоки. Хелена, некако песнава ме потсети на старите добри времиња, нели? Така е, Александар, и мене ме потсети. А вие останете со вчерашни. Време е за временската прогноза. Оваа година, како и секоја друга во овој период, е иста. Да се потсетиме дека така беше и оломнани. 100% ќе грми, 100% е да. Скара да правам, јас имам намера. 100% ќе врне, 100% е да. И скара ќе згасне овој велик ден. 100% ќе јадам, 100% е да. Скара на кило ќе си купам јас. 100% ќе пијам, 100% е да. Мајката му е само ракија. Толку од мене за денеска. Повторно следната недела. За оние со кратко памтење, тоа беше Симе Временски, Силвестер Ведер и нивните гласовни способности, кои за среќа не ги искористивме во еден од хитовите на вчерашни, меѓу народот познат како Малери. Шетам јас по улица, гледам сонце заоѓа, денот ми бега. Само напред цепам јас, назад не погледнувам, што бе ево? Немав работа и сега немам работа. Немам ниту среќа, немам ни симпатија. Добро е и вака, кога ќе видам какви има заеби. Има од мене поголеми малери. Малери, подалеку од тие малери. Малери. Возат скапи џипови, киснати по судови и мрсат мудро. Само да сум здрав и жив, боле него како нив, да се будам. А и вие другите, излетавте од пругите, ко што гледам. Слична песна пеете, ништо не променивте, шо ве ебо? Немав работа и сега немам работа. Немам ниту среќа, имам дискус хернија. Добро е и вака, кога ќе видам какви има заеби. Има од мене поголеми малери. Малери, сега пред лето. Абе, шо и текнем пред лето, сега сезонава нека пројдит. Јас им викам полека, луѓе кај се брзате, нека чека светот. А нек чекат малу тие, ние малу чекавме. Немав работа и сега немам работа. Немам ниту среќа, имам дискус хернија. Добро е и вака, ко ќе видам какви има заеби. Има од мене поголеми малери. Вчерашни кај сте, бе, брат? Ме заборавивте? Ево, приберен сум сега. Лани тажно и несреќно ја завршивме годината. Траур и неверување во семејството на Маријан Стојановски. Политичката елита беше во неверување, естрадата во шок, но како што велат, колек колега не рани, но тешко кој го нема. Па се собраа заедно и му помогнаа да го најде папагало Томе. Слушаме во продолжение. Имаше крила, но немаше компас. Ти пуштаме сила, се молиме за спас. И цела естрада за тебе ќе пее. Слушни го, Томе, нашиот глас. Алелуја, Господе, ако го слушаш нашиот глас. Една птица не прави пролет. Една птица загубена во лет. Ма не си птица, ти си ни френд. Врати се, Томе, врати се. Спаси го Томета. И еве сите, пак те мислиме. Ти си ни Томе, ма не си птица, ти си ни френд. Врати се, Томе, врати се. Врати се, Томе, врати се. Ослободете се од стаклената амбалажа во новите зелени контејнери за селекција на стакло во вашиот град. Заедно за почиста животна средина. Селектирај иднина. Пакомаг. Биоцелулар Анти-Ејдж, линија креми против брчки. Ја храни и негува кожата и ја одржува млада и свежа. За помлада кожа, Биоцелулар Анти-Ејдж. Зошто Би Хелти? Свежи и природни протеински барови. Без додадени шеќери, без конзерванси, без соја, без глутен, без палмино масло. Свежи и природни протеински барови. Би Хелти. Можеби Божиќ помина, а можеби и не. Кој го знае? Како и да е, специјално и ексклузивно за тие со кратка меморија или без меморија, станете да заиграме заедно, да запееме во еден глас. Ацо, мислам дека ова се глупости. Режија, пуштете ја Christmas Song. Помина година, кре Кредити невратени, сметките неплатени пак. Ќе го поминам ли месецов пар? Во долгови до гуша сум јас. Иде живот, сѐ е исто. На 500 евра плата сѐ уште си мислам. Вака не иде, вие на дупите. Не се дише, нема смисла. Смрди корне ко да сме на трисла. Куфери пакувам јас и си заминувам. Ќе дојди живот за нас. Бегаш ти од местово некаде на поарно. Ќе дојдиш ти на моено. Ќе се вратиш ти за Крисмас. Ќе се вратиш ти за Крисмас. Само ако ме ставите министер. Министри не клавам јас, не сум јас на власт. Ќе се вратиш ти за Крисмас. Немој, Ланчо, море на тебе да мислам. Ќе се смени сѐ, само трпение. Иде живот. Ај, не лажи. Иде живот. Немој мене. Иде живот. Не ме дупи ти. Ќе се вратиш ли за Крисмас? Само ако ме ставите министер. Министри не клавам јас, не сум Дедо Мраз. Таму секој ден е Крисмас. Те мамет море, секаде е исто. Ќе се смени сѐ, само трпение. Ќе се вратиш ти за Крисмас. Еве, стигнавме и до крајот на оваа староновогодишна музичко-забавна вчерашно-јучерна епизода, каде што ги имавме дел од прилозите кои сме ги заборавиле дека постојат. Добро утро на сите, освен на тие што не гасат на одјавна шпица. А вие останатите, не заборавајте да сте на исто место во исто време, недела, 19 часот и 30 минути, Канал 5 телевизија, со најновите вчерашни. До тогаш, скечевите што сте ги заборавиле, можете да ги најдете на нашата Facebook страница, YouTube канал или на сајтот њњ.фн.мк. Останете така. Останете така и од мене.